Странските инвестиции остануваат значаен двигател на македонската економија. Позитивните ефекти се повеќекратни: директно вбризгување капитал и трансфер на нови технологии, како и креирање на нови работни места со висока додадена вредност. Експертите коментираат дека државата мора да продолжи со политиката на поддршка на меѓународните компании. Со тоа што ќе се отворат нови работни места, ќе се зголеми обемот на работа на компаниите, а истите ќе, апропо на тоа, претпоставка е дека ќе направат повеќе обрт, повеќе пари, повеќе профит. Инвестирањето во време на геополитички предизвици е уште еден доказ за довербата во државните политики што ги спроведува Македонија. Економскиот раст се генерира од два извора. Едниот е нивото на инвестициите и активностите околу нивото на инвестициите, а вториот е со подобрување на ефикасноста на работната сила. Тие се основата на зголемената економска активност. Како ќе има, во зависност од нивото на инвестициите, ќе зависи зголемувањето на растот на економијата. И тоа е многу битен фактор, освен другите кои се генератори на економскиот раст. Во последната анкета спроведена меѓу странските инвеститори, 55 на 100 од нив се изјасниле дека повторно би вложиле во Македонија, што е зголемување за 13 процентни поени во однос на минатата година.